Не збори на зума. Новото техничко средство за принудно запирање моторни возила Стингер преку показна вежба презентирано и пред полициските службеници при СВР Штип. Обуката е предвидена со проектот поддржан од Европската Унија, понатамошна институционална надградба и градење на капацитетите на полицијата во областа на гранично управување, работата на полицијата со заедницата и борбата со организираниот криминалитет. Ова беше предвидено согласно со нашето законодавство, меѓутоа настана одредени законски измени, каде што ингеренциите за употреба на ова средство се спуштени на пониско ниво и веќе во фаза на набавување на повеќе полициски станици ќе можат во иднина да го управуваат. Ова средство за прв пат се воведува во Македонија, порано постоеа така наречени средства ежови, а сега ова ново современо, многу подобро, побезопасно, како за возачите, така и за останатите граѓани. Опремата е безбедна за оној кој се запира. Преку овој систем за принудно запирање се избегнуваат евентуални несакани последици во смисла на превртување на возилото, што значи избегнување на повредување на лица кои се превезуваат во возилото. Уредот за приставно запирање на возила Стингер ќе се користи во случај кога возилата кои што нема да почитуваат полициските овластувања, кога се исполнети услови кога треба возилото да се сопре при сторен прекршок кој што се гони по службена должност. Уредот работи на принцип тоа што има челични игли, при поминување на возилото преку уредот доаѓа до дишење на гумите и возилото принудено да запре. Имено вчера министерот за внатрешни работи Митко Чавков додели решение за вработување на новите 400 полициски службеници од генерацијата 2015-2016, во кои се вбројуваат и 39 полициски службеници од СВР Штип.